Чувани социјалдемократи, секој ден ги слушаме вашите лаги и манипулации. Само сакаме да ве подсетиме како пред скоро 8 години живеевме во дел од градот каде немаше ниту сантиметар асфалт, ниту метар канализација, каде неосветлените улици и депониите беа секојдневие. Три зла на селбата, во која живееме, беше ужасна слика за градот и срам за ромите. Тоа беше ваше дело. Тоа беа условите кои вие ни ги овозможивте. Денес, благодарение на оваа влада и ВМРО-ДПМН, живееме во населбата во која повеќе 70% е поставена нова канализациона и атмосферска мрежа, асфалтирани и осветлени улици, нови паркови, тротуари и зеленило, комплетно реконструирано училиште во која повеќе 70% се школуваат ромските деца, ново фудбалско игралиште со вештачка трева. Населбата Тризла е дел од проектот за учествена станица, со кој главни артерии наредната година ќе добијат нов лик. За прв пат во Прилеп, деновиве ќе започне со изградба и ромската джамија. За прв пат во Прилеп ромите ги легализираат своите домови. За прв пат ќе бидат своји на своето. А веќе сме дел од ово општество, имаме лична документација, социјална и здравствена заштита, добиваме услови за едукација, имаме високообразован кадар во скоро секоја институција, во Советот на Обштината, во приватниот сектор и на друго место. Вас, членови на СДСМ, ве прашуваме, што направивте вие за ромите како ваши сограѓани? А вие, господине Локвенец, кој се декларирате како душегрижни, на Прилепчани, како успешен бизнисмен и собственик на неколку фирми, во Прилеп ве прашуваме, колку роми имате вработено во вашите фирми?